Здружението Акцијаши од Скопје ќе ги одбележи трите големи јубилеи на доброволното младинско ангажирање. За таа цел ќе биде организирана богата програма во Скопје од 23 до 29 јули на повеќе локации. Во програмата се вклучени голем број на акцијаши од целата територија на Југославија, а ќе се одбележуваат 70 години од работната акција за изградба на браната и хидроцентралата Вруток, Маврово 48, 55 години од акцијата за расчистување на земјотресот во Скопје, Скопје 63, и 40 години од изградбата на автопатот Братство и единство, сите организирани на сојузно ниво. Претседателот на Организациискиот одбор за одбележување на јубилеите е градоначалникот на општина Газибаба. Овде се вклучени сите акцијаши на Југославија. Акцијашите од бившите југословенски простори во Скопје пристигнуваат на 22-ри, можеби символично во недела, во 5:17 часот, кога е веќе Скопје срушено за тие кобни 12 секунди. Они ќе се сместат во студентскиот кампус Стив Наумов, се 170 луѓе од сите југословенски простори, ќе останат до 29-ти. На 27-ми ние само символично го одбележуваме денот на хидроцентралата Маврово и посета на Вруток, а од 27-ми до 29-ти во бившата населба во Катланово ќе направиме промоција, почит кон сите кои што учествувале во изградбата на автопатот Братство и единство, каде што овде во одборот има и бивши команданти и учесници на автопатот и луѓе кои што учествуваат во Здружението на доброволните младински работни ангажирања. Како што истакна Георгиевски, идејата е да се долови моментот на катастрофалниот земјотрес, кога за расчистување и обновување на Скопје, освен тогашна ЈНА и другите организации, активно учествуваа и акцијашите од цела поранешна Југославија. Затоа, како што рече Георгиевски, сакаме на символичен начин тоа чувство да го доловиме и како град на солидарноста да изразиме голема благодарност до целата светска јавност и до сите југословенски народи, кои на доброволна основа помогнаа од урнатините да се извлечат настраданите, како и во обновата на градот со вклучување во работната акција Скопје 63. Во 1983 година се одржа уште една работна акција Скопје на нашите дланки, а тоа ќе биде пораката и од годинашната јубилејна манифестација, рече Георгиевски. Во програмските активности ќе бидат вклучени Армијата на Република Македонија, Дирекцијата за заштита и спасување на Република Македонија, МВР, Црвениот крст на Република Македонија и голем број доброволци.